Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија преку одговорна и посветена работа го заокружи концептот „Парите назад кај граѓаните“, еден од клучните сегменти и столбови на програмата за живот во Македонија. Реализацијата на мерката „Мој ДДВ“, преку која 15% од данокот на додадена вредност кој го плаќаат граѓаните се враќа назад во нивниот буџет, истата дава одлични резултати. За само две-три месечија преку оваа мерка граѓаните остварија поврат на близу 6,9 милиони евра. Веќе следниот месец, односно во февруари 2020 година, започнува исплатата на 3,7 милиони евра назад кон граѓаните за поврат на ДДВ за месеците октомври, ноември и декември. Претходно, во првото тримесечие беа исплатени над 3 милиони евра за првиот квартал, односно за месеците јули, август и септември. Оваа мерка, освен што обезбедува дополнителен приход за семејствата, значително влијае и за намалување на даночната евазија и зајакнување на даночната дисциплина. Во периодот од јули до ноември минатата година, просечно месечно се скенирани со по 8 милиони фискални сметки. Сега, само во декември 2019, скенирани се 12,5 милиони фискални сметки, односно постои раст од над 53%. Овде треба да се истакне и за поголемата наплата на ДДВ, односно за декември растот на наплатата на ДДВ изнесува 12%, додека наплатениот ДДВ од скенираните сметки бележи раст од 59%. Исто така, во моментов има преку 200.000 корисници на апликацијата „Мој ДДВ“, што е уште еден доказ дека граѓаните веруваат во оваа мерка и дека овие граѓани ќе добијат повеќе пари во нивниот буџет. Граѓаните масовно стануваат партнери на државата и Управата за јавни приходи во борбата со сивата економија. Се зголемува наплатата на ДДВ, расте бројот на нови корисници кои започнуваат со скенирање и сериозно расте бројот на скенирани фискални сметки. Гледаме, а и слушаме, дека оваа мерка ја омаловажуваат и ја напаѓаат. На тие негативни и несфатливи коментари би сакал да возвратам. Дали се малку 1000 или 1500 денари за вас кои коментирате? Не сакате ли македонскиот народ да има пополни фрижидери? Сакате ли македонскиот народ да нема доволно пари за да си ги плати сметките? Не сакате ли вашите сограѓани да имаат поубав и порелаксиран живот? Колку и да се обидувате да ја оцрнувате македонската економија и да ги напаѓате политиките на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, нема да ви успее. Нема да ви успее, бидејќи фактите си го говорат своето, мерките се функционални, а македонските граѓани добиваат пари назад од државата. Почитувани, економските политики на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија даваат реални и видливи резултати. Преку одговорен, домаќински пристап, обезбедивме можности сѐ повеќе пари да завршуваат назад кај вас, граѓаните. На прав пат сме и на тој пат ќе продолжиме уште посилно по победата на 12 април.